Штедете и подгответе се, доаѓаат кризни времиња. Статистиката покажува намалување на инфлацијата на месечно ниво, но трошоците за живот за една година пораснале за 2,7%. Економистите не се оптимисти. Велат дека царините на американскиот претседател Доналд Трамп од 33% за Северна Македонија и растечките цени на земјоделските производи ќе ја подгреат инфлацијата. Financeting оценува дека ефектот од воведените американски царини ќе биде индиректен и ќе се почувствува низ синџирите за снабдување и промените во глобалната трговија. Земјоделците најавуваат повисоки цени на овошјето и зеленчукот поради лошите временски услови и намаленото производство. Пораснати се и цените на месото. На пример, јагнешкото се продава за повеќе од 660 денари. Државата сѐ уште ги чека добрите вести од Трамп, кои во неделата ги најави премиерот Христијан Мицкоски. Иако владата ги ограничи маржите и им наложи на маркетите да ги објавуваат цените на нивните интернет страни, граѓаните постојано реагираат дека не ги чувствуваат ефектите од овие мерки, а цените се секој ден сѐ повисоки.